Британија. Израел и Обединетите Арапски Емирати се договорија да воспостават целосни дипломатски врски како дел од договорот со посредство на САД. Кој ќе победи на американските председателски избори во ноември? Анализа на двајца експерти кои досега точно ги предвиделе резултатите во повеќе изборни циклуси. Пливачките и фудбалските школи во Охрид и Струга продолжуваат со работа под строги здравствени протоколи. Останете со нас. Поздрав од Вашингтон. Ова е Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Анета Шијакова. Започнуваме со најновите вести. Израел и Обединетите Арапски Емирати се договорија да воспостават целосна дипломатска врска како дел од посредничкиот договор на САД. Ова го објави председателот Доналд Трамп, нарекувајќи го Абрахам договор, според основачот на трите монотеистички религии на Блискиот Исток – христијанството, исламот и јудаизмот. Ова е трет мировен договор кој Израел го има направено со арапска држава од неговата независност во 1948. Договорот ги суспендира плановите на Израел да припои големи делови од западниот брег, кои палестинците ги сакаат како дел од нивната идна држава. Има повеќе од 20 милиони случаи на заразени од COVID-19 во светот и повеќе од 759 000 смртни случаи, што покажува дека глобалната заедница брзо ќе стигне до цифрата 1 милион починати од вирусот. Глич во системот за известување на Калифорнија за COVID-19 направил да бидат пријавени до 300 000 помалку случаи, велат представници на државата. Според податоци на New York Times од петокот, Калифорнија е првата американска држава што надминала 600 000 случаи и на COVID-19 со близу 11.000 починати. Специјалниот представник на САД во разговорите меѓу Косово и Србија, Ричард Гринел, објави дека лидерите на двете земји ќе се сретнат во Белата куќа на 2 септември. Разговорите во Белата куќа првично беа најавени за 27 јуни, но Тачи ја откажа посетата на Вашингтон 3 дена предходно, затоа што специјалното хашко обвинителство поднесе обвинение против него и други косовски лидери за воени злосторства и злосторства против човештвото. Во пресрет на председателските избори во ноември во САД, анкетите покажуваат предност на Бајден пред Трамп. Но анкетите не се секогаш точен показател за изборните резултати. Двајца експерти врз основа на собствен модел ги разгледуваат можните изборни резултати. Како што дознавме во 2016-тата, анкетите може да сгрешат. Затоа прашавме двајца експерти кои досега прилично добро ги имаат предвидено резултатите од председателските избори. Јас сум Алан Джей Лихтман, одликуван професор по историја на Американскиот универзитет, и јас успешно ги имам предвидено резултатите на сите 9 изборни цикуси од 1984-тата. Јас сум Хелмут Норпот, професор по политички науки на Универзитетот Стоуни Брук. Моделот што јас го развив ги погодува резултатите на 25 од 27 изборни циклуси, одржани од 1912-тата. Добро, но каква е методологијата? Лихтман користи 13 клучеви. Прашања за економијата, надворешната политика, единството во партијата и харизмата на кандидатот. На нив може да се одговори со точно и неточно. Точно значи поен за актуелниот кандидат, а неточно поен за предизвикувачот. Доколку 6 или повеќе клучеви се против партијата која ја има Белата куќа, тие ќе бидат губитникот. Моделот на Норпот користи изборни статистики од 1912-тата со еден клучен податок. Кој кандидат победил рано во примарните председателски избори на кои се бира партискиот кандидат? Имам уште еден елемент, кој го нарекувам замав на нишалото. Него можеме да го следиме изминативе 200 години, што исто така е корисно за предвидување на изборите. Добро, а пресудата? Во 2020-та предвидувам дека Доналд Трамп ќе изгуби. Моето предвидување е дека оваа година, 2020-та, Доналд Трамп има веројатност од 91% да победи на изборите.
Лихтман го промени своето предвидување по пандемијата и социјалните нереди. До 2019-тата предвидуваше победа на Трамп, но... За само неколку месеци, Доналд Трамп и републиканците од нешто што изгледаше како сигурна победа со само 4 клучеви противнив, стигнаа до предвидување за пораз со 7 клучеви. Еден повеќе од потребното за да се предвиди губење на изборите. За Норпот, кој е неопределен, ниту пандемијата, ниту протестите немаат влијание на неговото предвидување. Моето предвидување е неусловено и конечно. Врежено е во камен. Не може да се промени, но може да биде погрешно. Има шанса од 9% да не биде точно. Иако двајцата академци велат дека нивните предвидувања се конечни, Лихтман, кој е демократ, вели дека има две нешта кои не се земени предвид во неговиот модел – изборни нерегуларности и потиснување на гласачите. Базата на републиканците се повозрасни бели мажи како мене. Тоа е дел од електоратот кој најмногу се намалува. Републиканците не можат да произведат нови возрасни бели луѓе, но може да ја отргнат од гласање базата на демократите која се состои од малцинства и млади луѓе. Тоа ме загрижува. Ни Лихтман, ни Норпот не ги земаат предвид анкетите кога гледаат во нивната кристална топка, односно кога ги прават проекциите. Живееме во време на култура на откажување, на барање социјална и расна правда. Може би некои луѓе се неволни да признаат, дури и во анкета, дека го подржуваат Доналд Трамп, зашто тоа не звучи добро, не е прифатливо за многумина. Кој да победи, запаметете, тоа сте го чуле први од еден од овие двајца експерти. Како изгледа да се тренира пливање и фудбал во Охрид и Струга во време на пандемија? Желбата на децата за спорт е посилна од коронавирусот, известува Мики Трајковски. Наместо на градскиот базен, пливачките школи во Охрид после забраната за тренинзи поради пандемијата со COVID-19 продолжија со работа на оно Охридското езеро. На импровизирано направено пливалиште, 80 деца ги учат техниките на пливањето. Пред секое влегување во вода, задолжително е мерање на температура, а децата се поделени во 4 групи со цел полесно одржување на физичка дистанца од 2 метри во вода. Но тренерите велат дека желбата за спорт била посилна и од вирусот. Одлучивме да не го прекинуваме пливањето во нашиот град. Едноставно децата да имаат каде да спортуваат, каде да се рекреираат. Толку сум среќна што и покрај ова све што се случи, некако успеавме со една прекрасна идеја, успеавме да оствариме повторно пливање. Се вративме на корените на охридското пливање, во претходно беше тука плажа. Таму на тоа пристаниште беше пливањето во езеро, беше учењето пливање. На родителите на почетокот на сезоната им беа поделени анкетни прашалници, како изјава со која се согласуваат дека на собствена одговорност ги пуштаат своите деца. Прво, децата да се срекни, иако се вакви услови, како што се сега во светот. Битно е физичкото здравје да се одржува, менталното здравје кај децата и кај нас. Задоволни сме. Покрај ситуацијава што беше месециве уназад, децава малце физички да се малце поактивни. Со работа почнаа и фудбалските школи, но и овде пред да се излезе на терен, задолжително е мерење на температура и врачење на дезинфекција. Иако фудбалот е тимска игра, тренерите велат дека се обидуваат да има што помалку физички контакт помеѓу децата. Значи вежбите се претежно индивидуални, игра со топка, трчање, вежби за снага, вежби за кондиција, нема фудбал, нема игри кај што може да се допираат, да имаат контакт меѓу нив. Женската екипа на струшкиот клуб Пас Јунајтед се натпреварува во првата македонска фудбалска лига и тие тренираат според строго утврдени протоколи. Иако малце условите се отежнети, ние како клуб Пас Јунајтед ги почитуваме препораките на Министерството за здравство и немаме многу контакти, мислам воопшто немаме надворешни контакти, него само меѓу нас како екипа. Од клубот велат дека сите фудбалерки пред почетокот на првенството ќе направат тестови за COVID-19. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Вие го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Имајте пријатен викенд. Довидување.